критериумите, потребната документација, рокот, начинот на доставување, набарањата, детално се објаснити во самиот повик, но исто така ние како сектор секогаш сме во интерес на граѓаните и секогаш што работуваме со нив, додека имаат и доколку имаат неколку прашања, ние им стоиме на располагање. Водејќи се од предходното искуство, ги обхрабруваме сите јавни институции, здруженија, невладени организации, фондации и останатите правни лица кои имаат цели, задачи и регистрирана дејност во областта на културата или социјално-хуманистната дејност, ја ги исполнуваат условите да се пријават со нови идеи и проекти кои ќе ја збогатат културната програма на нашиот град. Сите проекти кои ги исполнуваат условите ќе бидат и ќе имат најголем интерес за развој и напредување на културата, ќе бидат дел од програмата за културни манифестации, односно програмата на секторот за култура, спорт, социјална заштита, здравствена заштита и заштита на деца за тековната 2024 година, која ќе биде предложена на Советот на Општина Куманово. Финансиската рамка за доделување на средствата преку овој јавен повик ќе биде дефинирање согласно буџетот. Ние се уште не го знаеме деталниот буџет за Општина Куманово за тековната 2024 година и според тоа ќе биде определен во програмата за културни манифестации. Јавниот повик може да сами приметувате, дека се покажа како успешна алетка за транспарентност и начинот на кој се поддржуваат традиционалните културни настани, но и да се даде можност на младите за нови креативни, донесени и младински иновативни здруженија со нови идеи, нови проекти и така натаму. За подсетување, дека и во текот на оваа година се одржуваат уште настани, манифестации и фестивали со поддршка на Општина Куманово преко јавниот повик, кои исто така беа одлично прифатени од посетителите на нашиот град. Исто така би сакал да ги потикнам сите млади да не се срамат, да прашуваат и секако сите се добредојдени. Колку културни манифестации поддржа Општина Куманово минатата, односно за оваа година и со колку финансиски средства? Моментално не го знам целиот изнес, но мислам дека беа 14 милиони денари. Вкупно преко јавниот оглас имаше околу 69 или 68 настани, не се сите реализирани до крајот, но имаме уште неколку настани кои треба да се организираат. Се зависи од финансиската рамка. Доколку финансиската рамка ќе се зголеми, нормално е дека и импактот кај тие проекти ќе се зголеми, односно ќе имаат поквалитетни изведувачи, поквалитетни временски периоди и ред други работи кои се многу битни за да се организира некој настан. Ние се радуваме дека сме една од ретките општини кои даваат можност на младите, на невладините организации, невладиниот сектор, другите наши, да не кажам, партнери, фондацијата, Домот на култура и така натаму, кои нивните идеи ќе ги преточат во проекти и тие проекти ќе бидат реалност во нашиот град и истите ќе ги виде целата наша кумановска публика и македонската публика. Може да пофалам дека за неколку настани сега само што разговаравме, за Тумсок имаше, да не кажам, луѓе од цела Македонија и од нашите соседни држави Албанија и Србија за прв пат во Куманово.